Мојата програма нуди реални решенија во кои ќе се препознаат сите граѓани, тргнувајќи од најсекојдневните проблеми до највиталните инфраструктурни решенија во нашата општина. Нема да недостасуваат и големите капитални проекти што ќе придонесат во реализацијата на убавата слика за Струмица, но и локалниот економски развој преку поддршка на малите и средни предпријатија. Мерките за вработување и стартап бизнисите од една страна, но и привлекувањето на странски инвестиции од друга страна, ќе дадат дополнителен импут во развивањето на општината и прераснување на истата во економски развиен центар. Пред нас, навистина, има голем број на проекти кои треба да ги реализираме. Ќе изградиме нов транзитен пат околу Струмица, со што ќе се растерети сообраќајот во градот, особено од тешки возила. Климент Охридски ќе биде со намален обим на возила, а истиот ќе стане булевар со изградба на 4 сообраќајни ленти. Конечно ќе го решиме горливиот проблем на жителите во местото Софилар со легализација на изградените објекти и конечно усвојување на деталниот урбанистички план кој ќе биде основа за реализирање на комплетна патна, водоводна и канализациона инфраструктура како и јавно осветлување во овој дел. Истовремено ќе обезбедиме подобар живот и во турското мало со изведба на нов парк, подобрување и проширување на уличната мрежа на осветлување, санација и поправка на спортското игралиште, санација и асфалтирање на повеќе улици, бетонирање на дел од џебовите, уредување на тротоарите, организација на музички фестивал. Продолжуваме со работа на приоритетните проекти како што е доизградба на гасоводот во Струмица, до секој дел од градот и до секоја индустријска зона во должина од 30 км и во должина од 15 км до најблиските населени места. Носиме програма за субвенционирање на трошоците за изградба на енергетско ефикасни фасади и на колективни стамбени згради која ќе вклучува финансирање со општински средства на најмногу 80% од вредноста на инвестицијата. Ќе овозможиме интегриран систем за управување со отпадот што е од витално значење за општината. Градскиот парк ќе го дооформиме и уредиме по највисоки стандарди. Оваа се само дел од проектите кои можете да ги најдете во нашата програма и зад кои целосно стоем како кандидат. Јас сум Коста Јаневски и верувам дека заедно со вас од Струмица може да направиме уште поубаво место за живење. Заокружи 19. Живот во Струмица за сите. Социјал-демократски сојуз на Македонија.